Добро, можеме да започнеме. Почитувани колеги, почитуван претседателе на Македонскиот политиски синдикат, членови на раководството на синдикатот, членови на раководството на Министерството, почитуван заменик министер, директор, државен секретар, ми претставува особена чест во свое име, во име на сите вработени од Министерството за внатрешни работи, да ве поздравам, да упатам благодарност до сите вас, како и до членовите на работната група и раководството на Македонскиот политиски синдикат, по повод завршувањето на една значајна фаза од меѓусебните разговори и дијалог, чиј што примарна цел се натамошното квалитативно надградување на сите социјални и професионални нормативни и други стандарди неопходни за подобрување на условите на работа на сите наши вработени. Интензивната комуникација денес ја окончуваме со потпишување на новиот колективен договор на Министерството за внатрешни работи, чии што измени и ние како раководство на МВР и репрезентативниот македонски политиски синдикат веруваме дека во голема мера ќе имаат позитивна рефлексија во однос на синдикалните, социјалните и професионалните права на вработените во нашата институција. Би сакал да нагласам дека со ова уште еднаш на дело се потврдуваат напорите и приоритетите на Владата на Република Северна Македонија и на актуелното раководство на МВР во насока на севкупно подобрување на стандардите и условите за работа на сите припадници на македонската полиција. Тргнувајќи од заедничкиот императив за подобрување на статусот и одбраната на правата на сите вработени во Министерството, како и за генерално поквалитетно организационо и оперативно функционирање на Министерството, во изминатиот неколкумесечен период разговаравме и преговаравме околу низа значајни прашања и подрачја кои што се суштински битни за остварување на тие наши заеднички интереси и цели. За таа цел формулиравме три нивоа на новини во колективниот договор, почнувајќи прво од интервенции од формално правен карактер, потоа интервенции кои што беа предлог од Македонскиот политиски синдикат и од вработените генерално во македонската полиција, како и интервенции и решенија кои што произлегуваат од досегашната имплементација на колективниот договор, се со цел да надминеме одредени слабости, недоречености или практични проблеми кои што ни се остваруваа во овој изминат период. За мене и за актуелното раководство на Министерство за внатрешни работи, клучно беше, така ќе остане и во иднина, строго придржување кон реформскиот курс што го одредивме уште на почетокот на мандатот за динамично и сеопфатно нормативно, структурно, материјално-техничко унапредување на сите аспекти на работа на Министерството, следствено на општествените потреби, како и потребите кои што произлегуваат врз основа на нашите евроатлантски интеграции и цели, при тоа сообразувајќи се се во целост со стандардите и вредностите на функционирање на полициите во земјите членки на Европската Унија. Почитувани колеги, уверен сум дека сме на добар пат, исто како што сум уверен дека овој дијалог и начин на тесна партнерска соработка ќе продолжи и во наредниот период во интерес на остварување на нашите заеднички цели, кои што ги споделуваме заеднички и кон кои што сите заедно тежнееме. Нека потпишувањето на овој договор биде за успех и за подобри права на работниците во македонската полиција. Благодарам.